41 евро наместо досегашните 36,1 евро за мегават час. Најверојатно по толку електрани на Македонија ќе ја продаваат производствената цена на струјата. Неофицијално одлуката е донесена на затворена седница уште минатата недела. ЕСМ се очекува да понуди 100% од потрошувачката за доматинствата на петтиот поред тендер кај Евана Хоум. После понудата ќе почне да се формира цената за доматинствата, а упатените тврдат дека покачувањето на сметките ќе биде најмногу 10%. Тоа би значело дека на доматинство кое плаќа 2000 денари, поскапувањето за струја би се зголемило за 200 денари. Инаку во новата цена ќе треба да се пресметаат и барањата на трговците за веќе нивните пријавени загуби кои што ќе бидат разгледувани од регулаторна. Во меѓувреме продолжуваат набавките за струја од странство. Деновиве српскиот председател Александар Вучиќ изјави дека на една земја во регионот, споменувајќи ја Македонија, и продале струја за 10-кратно повисока цена. Ја продадовме струјата по цена од 499 евра за мегават час. Струја што нас не чини 52 евра, значи 10 пати повеќе. На пазарот нема струја. Луѓето од нас купуваат дури 10 пати поскапа. Во регионот Македонија, Албанија, Црнагора, тие купуваат струја по 350 до 400 евра за мегават час дневно. Тоа е за 50 до 60% од потребите. Паралелно во тек се преговори за набавка на јаглен од Косово за рек Битола. Се полнати резервоарите за ТЕЦ Неготино со мазут, енергенско исто така е голем загадувач. Уште минатата недела министерот за економија Крешник Бектеши беше во Косово каде преговараше за набавка на 3 милиони тони јаглен годишно за следните 5 години. По која цена било договорено, барем за сега официјална информација нема.